Почитувани, вчера со граѓаните на Карпош 3 и Карпош 4 се договоривме веднаш по превземањето на локалната власт во општина Карпош целосно и темелно да го ревидираме носењето на детални урбанистички планови за овие делови од општината. На граѓаните на Карпош им е доста одставањето на личните и бизнис интереси на Стефче Јакимовски и ВМРО ДПМН пред интересите на граѓаните. Се обврзувам и ветувам пред граѓаните на Карпош дека сите измени во иднина на урбанистичките планови ќе се прават во договор со граѓаните и ќе се прават на чесен, транспарентен и отчетен начин со цел заштита на зеленилото, чистиот воздух во општината и обезбедување на чист, модерен и зелен Карпош.